Шалом, Насите, се надевам дека сте добри, дека и овој викенд имавте можност да копнеете за Божјото присуство и исто така да се посветите на Божјото Слово и на водството од Светиот Дух. Се наоѓам во природа и овој период одлучив во природа да бидам повеќе опуштен и релаксиран, но исто така и да го искористам времето за Слово, како и тоа да споделам со вас она што Бог ми го зборува во срцето. Имено во овој период размислував за тоа што е потребно за ние како христијани да сме во исчекување на Божјото доаѓање, на Христовото доаѓање. Дали има нешто кое што ние го испуштаме? Дали има нешто кое што може би не достига? И толку му тоа е и денешната тема за која што ја определив за денеска, односно стравот од Господа, светоста во Бога, понизноста кон Бога, сето тоа е вклучено во оваа денешна тема на оваа библиска беседа. Ве поздравувам и ви посакувам да имате добро и убаво време и Бог да ви зборува, а секако за да се случува тоа, треба да го отвориме нашето срце за Бога. Затоа препорачувам да се помолиме сите заедно и да кажеме: Господе Семоќен, Ти кој што си Творец на се што трепери и дише, Ти кој што си Татко наш небесен, Ти благодариме во името на Исуса Христа, Твојот Син, нашиот Господ и Спасител, за оваа можност да го примаме Твоето Слово, да се нахрануваме и наситуваме. Зборувај ни, Господе, и давај ни откровение и подлабоко познавање на сето она кое што е по Твоја волја, да го извршуваме сето тоа со помош на Светиот Дух и за Твоја слава. Води не, Господи, нека Словото што го слушаме денес даде плод во нас. Дај ни, Господе, подлабоко разбирање и сила да сакаме да го извршуваме седа за Твоја слава. Господе, нека бидат благословени сите кои што го гледаат ова слово, ова обраќање денес. Нека сите бидат наситени и поттикнати да имаат жива релација со Тебе и копнеш за Тебе и за Твоето присуство. Облагороди ги нивните срца со отвореност и со жед за Словото, но се разбира и благодарност во нив за сето она што веќе го примаат по Твоја милост. Фала Ти, Господе, што ми даваш водство од Светиот Дух и за оваа привилегија да го зборувам Твоето Слово, да Те славам и прославувам и да бидам во Твоето присуство по милост Твоја. Води не, Господе, нека биде благословено ова состанување со браќата и сестрите и нека е вечна Твојата слава во сите векови векови. Амин. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Халелуја. Верувам дека веќе сте подготвени и можете веќе да си ги отворите вашите библии и вашите бележници и да започнете да читате од сето она кое што ќе го посочам, а можете и да си ги забележите стиховите. Ке почнам најпрво од Римјаните 3 глава од 10 до 20 стих. Вели вака: како што е напишано, нема праведен ниту еден, нема разумен, нема кој да го бара Бога. Сите се отклонија, заедно станаа развратни. Нема кој да прави добро, нема ниту еден. Грлото нивно отворен гроб, со јазиците свој мамат, под јазиците нивни змиски отров. Устата нивна е полна со клетва и горчина. Нозете нивни им се брзи за пролевање крв, пустошење и маки по нивните патишта. Тие не го познаа патот на мирот. Страв Божји нема пред очите нивни. Знаеме дека се она за што зборува законот се однесува на оние што се под законот, за да се затвори секоја уста и така целиот свет да стане виновен пред Бога, зашто преку делата на законот пред него нема да биде оправдан никој, бидејќи преку законот се познава гревот. Од ова разбираме дека никој не е праведен пред Бога и секој еден од вас овие стихови добро ги знае. Меѓутоа, во описот на оние кои што не се праведни пред Бога, опишано е сето она кое што е важно да го размислиме, но и да го откриеме. Страв Божји нема пред очите нивни. Пред кого? Пред никого. Секој оно кој што е бунтовен, кој што е своеволен, тој нема страв Божји. Тој е само доволен на себе си, нема страв Божји, не осознава дека му е потребен Бог. Кој од нас е доволно добар за да застане во Божјото присуство без Христос? Никој. Нема ниту еден таков. Знаеме дека се она за што зборува законот се однесува на оние што се под законот. И зошто? За да се затвори секоја уста, вели, и така целиот свет да стане виновен пред Бога. Многу е важно да се истакне кога гневот Божји никогаш не се споменува,
милоста Божја станува неважна за луѓето. Затоа Божјиот гнев ја прави Божјата милост вредна таа да се бара, да имаме необходност од Божјата милост. Стравот од Бога е здраво да се има во срцето побожно средство. Зошто? За да се избегнува гревот. Ако човек нема страв од Бога, тој нема да има, нема да прави дистанца од гревот. Односно, ќе одлучил да не постапува според гревот, но ако не се одржува во интимна релација со Бога, одново може да се врати во грев. Но ако имаме Божји страв или страв од Бога, тоа како побожно средство ќе помогне да го избегнуваме гревот, односно да не се враќаме кон оние стари дела. За луѓето кои што не се спасени, стравот Божји представува страв од предстојниот суд на Бога, но пак за христијаните или за спасените, за сите нас, тоа е како Бог да го одведе верникот зад духовна шума. Што значи тоа? За духовна шума Бог да те однесе со цел да те укори, да те казни како свое дете. Но тоа е мотивирано од љубов, а не од гнев. Зошто го кажувам тоа? Исто како што вие не би дозволиле вашето дете да си игра на улица и доколку тоа го направи, ќе го тргнете од улица и ќе го ставите во ќош под казна. Така и ние треба да сме свесни дека Бог е добар родител, но дека тој, ако не казнува, не значи дека не казнува за да не уништи. Ова значи дека вие не сте сосема лути на вашето дете, но не сакате да го видите вашето дете повредено или прегазено на улицата и затоа го казнувате со тоа што го внесувате дома, му кажувате, му одржите одредена лекција и потоа го ставате во ќош да свати дека е казнето, односно да свати како не треба. На сличен начин Бог нас не укорува, односно ги укорува своите чеда, односно тие што му припаѓаме. И затоа ние не треба да не сакаме да не бидеме укорени, туку треба да копнееме, да бидеме коригирани и да одиме по исправниот пат, а во тоа ни помага стравот од Бога. Кога зборуваме за страв Божи, зборуваме и за понизност, како што спомнав, зборуваме и за светост, но и за доаѓањето на Господ Исус Христос. Сега ќе прочитам од Исаија 66 глава, 1 и 2 стих. Господ зборува вака: Небесата се мој престол, а земјата подножје на нозете. Каков дом сакате да ми изградите и каде ќе биде местото на мојот покој? Па мојата рака го направи сето тоа, и така сето тоа и настана, објавува Господ. Но кон овој јас ќе погледнам, кон бедниот и кон човек со поразен дух, кој трепери пред моето слово. Значи, Господ не е импресиониран од тврди градби, од архитектура, од некакви катедрали и слични такви некои храмови. Зашто сето тоа кое што Господ го кажува, го објаснува дека небесата, вели се, мој престол, а земјата подножје на нозете. Каков дом сакате да ми изградите? И каде ќе биде местото на мојот покој? Па мојата рака го направи сето тоа и така сето тоа и настана. Што тоа значи за нас? Значи, сето тоа Господ го создал, сето тоа постои. Каков дом ќе му се изгради на Бога? И веднаш потоа Господ објавува. Вели, кон овој јас ќе погледнам. Две точки, кон бедниот и кон човек со поразен дух, кој трепери пред моето слово. Значи, Господ ќе погледне кон овие кои што ги исполнуваат овие критериум. Под еден, бедниот. Кон бедниот ќе погледне. Знаете, Исус рече, блажени се бедните по дух, зашто нивно е царството небесно, во Матеј 5 глава 3 стих. Ова значи дека ние сме увиделе колку очајно ни треба Бог и колку ние сме бедни без Него. Значи, тоа е под еден. Под два, вели, човек со поразен дух. Поразен дух. Што тоа значи? Кога сме поразени, ние сме поразени кога сме осознале колку сме го ожалостиле Бог преку нашите постапки и се каеме за сето тоа што сме го извршиле. Криво ни е за се што сме изрекле и извршиле, со кое што сме го ожалостиле Бог и сме го држале настрана од нас и од нашиот живот.
разбирајќи дека ние, дека е невозможно Бог да биде со нас, ние сме со поразен дух. Значи, човек со поразен дух е кога разбираш дека не си вреден за Бог да е уз тебе и со тебе. И под број 3 вели, оној кој трепери пред Божјото Слово. Условот за да го примиш Божјото Слово е да трепериш. Треперењето изразува страф, но изразува исто така и восхит. Имено Исус вели во Евангелие по Јован 14 глава 23 и 24 стих, Исус во одговор му рече, ако некој ме љуби, ќе го држи моето Слово и мојот татко ќе го љуби. При него ќе дојдеме и при него ќе се настаниме. Кој не ме љуби, не ги држи моите зборови, а Словото што го слушате не е моје, туку од мојот татко кој ме испрати. Значи, затоа ние треба да разбереме зошто Бог очекува да трепериме пред Божјото Слово, бидејќи тој доаѓа лично во нас. Значи, Исус е тоа Слово. И овде е велик во стихот во Исаија, оној кој трепери пред моето Слово. Значи, Бог ќе погледне кон оној кој трепери пред Неговото Слово. Неговото Слово е Неговиот Син Исус. А Исус па ни вели, кој го држи моето Слово, ако некој ме љуби, ќе го држи моето Слово и мојот татко ќе го љуби, при него ќе дојдеме и при него ќе се настаниме. Што значи дека Бог очекува да трепериме пред Божјото Слово, бидејќи тој доаѓа лично во нас. Е сега, тука веќе се открива едно нешто подлабоко. Ако сакаш да знаеш каков ти е ставот кон Бога, ќе дознаеш каков став имаш кон Господ, според тоа каков ти е ставот кон Божјото Слово. Ако сакаш да знаеш колку ти значи Бог, ти тоа ќе го согледаш според тоа колку ти значи Словото, колку време поминуваш со Словото, колку време размислуваш за Словото, колку го применуваш Словото во секој нивијето, колку ти си отстапило твоето размислување за да биде според Словото, а не според размислувањето на светот и човечките науки кои што си ги изучува. Значи, Словото е начинот преку кој што Бог доаѓа во нас. Бог не сака да не застраши, туку да имаме восхит кон Него и страхопочит, кој што не представува страф од казна. Тоа не е страф од казна дека ќе те казни Господ, туку страф од Бога кој што дава живот. Во Изреки 1 глава 7 стих вели, стравот од Господа е почеток на мудроста, но безумните ги презираат мудроста и поуката. Во Псалми 111, 10 стих вели, почеток на мудроста е стравот од Господа, мудро прават кои го почитуваат, неговата слава трае довек. Амин. Изреки 19 глава 23 стих, слушате внимателно, вели, стравот Господов води кон живот и кој го има, секогаш ќе биде задоволен и зло нема да го снајде. Значи, од тука учиме дека стравот од Бога е важен, бидејќи води кон живот, ако го имаш стравот од Бога, секогаш ќе бидеш задоволен и зло нема да те снајде. Од ова може да заклучиме дека христијаните кои што практикуваат да имаат страф од Бог, тие не би си дозволиле да бидат безумни и горди, односно би биле понизни. Ова е важно да го примите во себе, зошто? Затоа што горделивоста и себедоволноста ве прават одбивни. Бог ве повикува, но тој не ги повикува луѓето според нивните интелектуални способности или пак според степенот на образование или статусот во општеството и различни достигнувања кои што имале, туку тој ги избира според нивниот карактер. И ова веќе не води во Псалм 25, каде што ни кажува што е тоа што Бог го бара во оние кои што тој има волја да ги прими како свои ученици. Читам од Псалм 25, 8 и 9 стих, вели вака, добар и праведен е Господ, грешниците ги изведува на пат, ги упатува понизните кон правда и ги учи понизните на своите патишта. Читаме два пати, понизни, понизни, што значи дека условот за Бог да те учи е понизност. Вели, ги упатува понизните кон правда, ги учи понизните на своите патишта. Амин. Во Псалм 25, 12 стих сега,
Вели, кои се тие што имаат страхопочит кон Господ? Ним тој ќе им покаже кој пат да го изберат. Значи, кој е условот Бог да учи, да го учи човекот? Кои се тие? Тие се оние што имаат страхопочит кон Господ. Во 14. стих вели, близу ки ме Господ на оние што имаат страхопочит кон Него, ним им го открива заветот свој. Амин. Значи, Бог им го открива заветот или тајната на оние што имаат страхопочит кон Него. Ова значи тајно советување со Бога, значи Бог ги дели своите скриени планови и замисли со оние кои што имаат страхопочит од Него. Затоа, ова е ставот кој што треба да го имаме. Да имаме страхопочит кон Бога. И тоа се однесува кога го читаме на различни места во Библијата, но ние треба да го разбереме дека тоа е повик да имаме страхопочит кон Бога. Тоа е избор кој што треба да го направиме, односно да избираме да имаме страхопочит кон Бога. Во Изреки прва глава, од 26. до 33. вели, затоа и јас ќе се смеам на вашата пропаст, ќе се подсмевам кога ќе ве снајдете шкотија, кога стравот ќе навали врз вас како невреме и кога пропаста ќе ве грабне како виор, кога ќе се навалат врз вас неволјата и маката, тогаш ќе ме викате, но јас нема да одговорам. Ќе ме барате, но нема да ме најдете, зашто го мразеа знаењето и него избраа Господовиот страв. Ниту го послушаа мојот совет, туку ја презреа секоја моја опомена. Затоа ќе јадат плот од своето владење и ќе се наситат со собствени совети, зашто глупавите ќе ги убие нивното одбивање, а безумните ќе ги уништи невниманието. А кој ме слуша мене, останува безгрижен и живее спокојно, без страв од зло. Затоа, штом тргнеме по Божјиот пат, треба да отфрлиме од нас се што е нечисто, се што е зло, односно да свртиме грб на погрешното и да се покаеме од она кое што не го задоволува Господ. Во Јаков пишано е, затоа отфрлувајќи од себе си секаква нечистота и несобрана злоба, со кроткост вели, примете го насаденото слово кое може да ги спаси вашите души. Значи, со каков став на срцето го примаме словото кое може да ги спаси нашите души? Вели, со кроткост, односно со понизност, примете го насаденото слово. Некои луѓе велат дека стравот од Господа важи само за Стариот Завет, а дека во Новиот Завет го нема. Но не е така. Во Дела Апостолови 9 глава, 31 стих вели, тогаш низ цела Јудеја, Галилеја и Самарија за црквата настапи период на мир и растеж. Живејќи, вели, со страхопочит спрема Господ и имајќи подкрепа од Светиот Дух, бројот на христијаните постојано се зголемуваше. Како живееше првата црква? Со страхопочит спрема Господ. Значи, стравот од Господ, забележуваме дека е присутен кај верниците во раните години на црквата и во овој стих забележуваме два моменти. Прво, плашењето од Бога не ги обесхрабрува верниците, ниту ги отежнува нивните срца. Сосема спротивно, токму со стравопочит кон Господ имаа подкрепа од Светиот Дух. Како резултат на тоа, значи, бројот на верниците растеше. Второ, нивниот страв не ги угаси, односно не ги потисна нивните дела за Господ. Наместо тоа, додека живееле со страф од Господа, тие посегнувале кон неспасените околу нив и црквата се ширела, односно се зголемува во бројот, што значи дека стравот од Бога беше предност, а не одговорност за нивните служби во Господ. Во Откровение 14 глава 6 и 7 стих вели, потоа забележав еден друг ангел кој леташе во небесните височини. Тој го носеше вечното евангелие за да им го проповеде на луѓето од сите раси, племиња, јазици и народи на земјата. Ангелот говореше со мощне силен глас велејки, покажете страхопочит спрема Бог, зашто дојде времето тој да им суди на сите. Поклонете му се на Создателот на небото, на земјата, на морињата и на водените извори. Тука Јован веќе во оваа визија која го прима откровението, гледате што слушнал. Ангелот говорил со мощне силен глас велејки, покажете страхопочит спрема Бог. Значи, да се покаже страхопочит кон Бог. Значи,
Стравот од Бога треба да биде дел од нашата врска со Него се до крајот на црковната доба. Значи, гледаме дека од самиот почеток, од Стариот Завет, уште пред црквата да почне, уште на самиот почеток, и во Стариот Завет е стравот од Бога присутен, потоа во Дела Апостолови читаме дека црквата растела со страф од Бога и со подкреп од Светиот Дух, но гледаме дека и во Откровение, последната книга од Новиот Завет од Библијата, присутен е повикот за страхопочит да се има кон Бога, што значи дека од почетокот на црковната доба до крајот на црковната доба, стравот од Бога треба да биде присутен кај секој верник, односно кај секој човек. Страхопочитта кон Бога всушност е важен став за целата црковна доба, како за оние кои што биле под Стар Завет, така и за сите ние кои што сега сме под Новиот Завет. Но, ние знаеме дека ни е кажано да го љубиме Бога, дека тој е наш Бог, Татко, Небесен, дека не возлюби, дека преку Исус Христос не посини. Дали тоа значи дека немаме веќе потреба од страв кога сме повикани во љубовта кон Бога? Исус ни вели, љуби го Господ својот Бог, нели со сето своје срце, разум, сила и душа, и потоа ни вели, љуби го и ближниот како себе си. Меѓутоа, Библијата од почеток до крај исто така го задолжува верникот да има страхопочит кон Бога. Значи, и љубовта, и стравот се компатибилни во овој случај. Тука сакам да спомнам за мојата баба. Она имаше многу мудар татко и тој не зборуваше премногу, но ќе размислеше и ќе кажеше неколку зборови, но мудри зборови, без да има субјективен став, без разлика за кого и да се однесува. Тој всушност беше мој прадедо и јас го запознав. Живееше долги години, имаше длабока старост, не гледаше телевизија, слушаше понекогаш радио, но некогаш само беше некаде задлабочен. И интересно беше што не беше наметлив, но кога ќе кажеше нешто, иако тој немаше наредбен став, кога ќе кажеше нешто, сепак тој збор што ќе го изустеше имаше тежина и сите го почитуваа неговиот збор. Баба ми имаше стравопочит кон татко и нејзин, односно мојот прадедо, не дека таа ќе беше казнета ако не го послуша, бидејќи таа беше возрасна жена во одминати години и можеше да се одлучи да оди по нејзин памет. Но таа знаеше дека татко е во право, дека зборува праведно и дека зборува за да е подобро за сите и затоа таа ќе го послушаше. Бог сака ние да пораснеме со карактер и со интегритет. И библиски е да се сака Бога, но исто така е да се има стравопочит кон Него. Всушност, ако не се плашите од Бог, ќе пропуштите многу од благословите кои што Бог сака да ги излее врз своите чеда. Во 2 Коринтијаните, во 6 глава, 17 до 18 стих, вели, затоа излезете од нивната средина и оделете се, вели Господ, и не допирајте се до нечисто, и јас ќе ве примам. И јас ќе ви бидам татко, а вие ќе ми бидете синови и керки, вели Господ, Седржителот. Значи, Господ не повикува да не живееме како остатокот од светот кој што живеат без страв, туку не повикува да се одвоиме од се што е нечисто. И кога веќе зборувам за Коринтијани, ќе прочитам и од 7 глава, 1 стих, вели вака. И така возлюбени, имајќи ги овие ветувања, да се очистиме од секоја духовна и телесна нечистота, довршувајќи ја својата светост во страв пред Бога. Гледате, затоа зборувам денеска како за страв од Бога, така и за светоста. Вели, имајќи ги овие ветувања, да се очистиме од секоја духовна и телесна нечистота, ама, вели, довршувајќи ја својата светост во страв пред Бога. Како ја довршуваме својата светост? Во страв пред Бога. Значи, луѓето кои што се светски и телесни настроени луѓе, не спасени, тие немаат страф од Бога и тие живеат под јаремот на гревот. Тие се способни за секаков тип на неморал. И ние некогаш сме биле такви. А потоа, нели веќе сме осветени преку крвта на Исус, избрани сме да бидеме сол и светлина, повикани сме да имаме стравопочит кон Бога,
да сме понизни и да чекориме во светост. Амин. Светост значи да сме одделени од неверници и се што е нечисто, а тоа вклучува да филтрираме. Да филтрираме, да избираме што да влезе во нас, што да не влезе во нас, односно да се пазиме да не се онечистиме. Некогаш тоа се информации на кои што сме изложени, со кои што се онечистуваме, наречеме преку филмови, преку вести и преку други мултимедијални материјали кои што се пропагатори на светските нечисти невредности. Значи, доколку согледувате дека филмот содржи неморал, доколку наметнува страф, стрес, како хорор филмовите, или како комедија филмовите кои што се безобразни, кои што има содржини со понижување на другите личности, ти сам треба да процениш да се дистанцираш од тоа и да не го примаш во себе си, бидејќи те загадува. Доколку гледаш дека некоја негативна пропаганда се шири и те вознемирува, тогаш не се храни со тие вести пет пати на ден кои што се емитуваат и ти ги слушаш постојано. Треба, наместо тоа, треба да слушаш Бог што ти зборува, а не да слушаш оно што светот ти зборува. Значи, не треба да дозволиш да бидеш изложен на нечисти нешта. Зошто? Заради светиот дух кој е во тебе. Затоа треба да го чуваш својот ум и своето срце, да не се корумпираат со светски влијанија, затоа што со што и да го исполниш своето срце, потоа тоа ќе излегува ни својата уста. И затоа е важно ти да филтрираш, бидејќи ти си повикан да се држиш во чистота Божја и, како што прочитав од стихот, да ја довршуваш својата светост во страв пред Бога, а не во страв од светот што ќе ти диктира. Освен тоа, ако ти го примаш светот во себе и тоа стане дел од тебе и ти живееш според светските информации, ти тогаш веќе тоа го истиснува она што Бог ти го насадил, тоа слово кое што веќе го вкоренил во тебе, тоа семе. Затоа е важно сами да имате одговорност за тоа дали живеете чист живот или не. Во Тит 2 глава 11 до 14 стих вели: бидејќи се јави Божијата благодат спасителна за сите луѓе, таа не учи да ги отфрлиме нечесноста и похотите од овој свет, чесно, праведно и побожно да поживееме во овој век, да чекаме да се исполни блажената надеж и да се јави славата на великиот Бог и Спасител нашиот Исус Христос, кој се даде самиот себе за нас, за да не избави од секакво беззаконие и да не очисти, та да му бидеме народ избран, ревносен кон добри дела. Амин. Значи, Павле ни кажува дека Исус е Бог и Спасител, дека е велик Бог, и мотивацијата за свето живење е доаѓањето на нашиот Господ Исус. Кога црквата го губи чувството на исчекување за доаѓањето на Господ Исус и грабнувањето на верниците, тогаш не може да се исполнат стандардите за светост во новиот завет даден. Па ќе кажам, кога црквата го губи чувството на исчекување за доаѓањето на Господ Исус и грабнувањето на верниците, тогаш не може да се исполнат стандардите за светост од новиот завет. Многу е важно тоа да се разбере. Затоа што, ако вие го немате исчекувањето, си велите нема да дојде Господ Исус Христос, ќе отсутствува стравот од Бога, а штом ќе го немате стравот од Бога, тогаш може лесно да посегнете кон гревот. И што е многу интересно, како што велам и како што вели и самото слово, нема да може да се исполнуваат тие стандарди за светост на кои што ние сме повикани во новиот завет. Во 1 Јованово послание, 3 глава, од 1 до 3 стих вели: гледајте колку голема љубов ни дал Отецот, да бидеме наречени чеда Божи, а тоа и сме. Затоа светот не знае, зашто не го спозна него. Возлюбени, сега сме чеда Божи, но уште не се покажа што ќе бидеме. Знаеме само дека, кога ќе се покаже, ќе бидеме слични на него, зашто ќе го видиме каков што е. И секој што ја има таа надеж во него, се очистува сами од себе, како што е чист тој. Значи, секој што ја има надежта во доаѓањето на Господ Исус, се очистува.
ке речете вие дека го чекате да дојде Исус. Но покажете на дело дали на вистина тоа е така. Дали на вистина вие сте во исчекување дека Исус ќе дојде? Дали верувате во сето тоа? Тоа исчекување треба да е пропратено со дела. И затоа оваа порака е многу важна денеска. Тоа исчекување со сигурност не е со задоволување на вашите ситни земски задоволства. Затоа треба да сте свесни кон што се движиме. Слушате внимателно 2 Петрово послание, 3 глава, 10 до 12 стих. Денот кога Господ ќе се врати, ќе ве изненади како крадец. Небесата ненадејно ќе исчезнат со силна бучава. Елементарните состојки во оган ќе се распаднат, а земјата и сите остварувања на неа ќе исчезнат. Кога знаете дека сето ова ќе пропадне, како треба да се однесувате? Треба да водите свет живот, посветен на Бог, да го чекате и што поскоро да го посакувате доаѓањето на тој Божи ден. Тогаш небесата ќе бидат запалени и уништени, а елементарните состојки од жештина ќе се растопат. Амин. Во Матеј 24 глава 13 стих вели, а кој ќе издржи до крај, тој ќе биде спасен. Значи, ти си спасен, но за да останеш спасен, треба да издржиш до крај. Во Лука 21 глава 17 до 19 стих вели, и ќе бидете намразени од сите заради моето име, но ни влакно од главата ваша нема да загине. Со трпение ќе си ги придобиете душите. Се однесува ова, значи, за христијаните кои што ќе бидат намразени. И гаранцијата дека при воскреснувањето нема да ни фали ни влакно, вели. Но, вели, со трпение ќе си ги придобиете душите. Пазете, трпението е валутата за придобивање. Значи, трпение е валутата со која што ти купуваш од Бога. Односно, со трпение ќе ги придобиете душите. Во Исаија 55 глава 1 стих вели, вие што жедувате, дојдете сите приводите, дури и вие кои немате пари, дојдете, купувајте и јадете, дојдете, купувајте вино и млеко без пари и без плаќање. Купувањето е поврзано и со глупавите девици кои отидоа да си купат масло, но кога отидоа го испуштија моментот, кога дојде младоженецот и мудрите девици ги прибра на веселбата и потоа вратата ја затвори. Зошто е ова важно? Бидејќи маслото во случајов, Светиот Дух, не се купува со пари. Тоа ви укажува дека треба да поминувате време со Бога. Со трпение, со време, барајки го, молејки му се, да поминувате време со Словото. Зошто? Зашто? Инаку ќе се истрошите. Светот ќе ве преплови со грижи и обврски и ќе го потрошите маслото, односно ќе останете без масло. И потоа ќе треба некој да ве стимулира, да ве поттикнува да се вратите на првата љубов во Христос, но сето тоа е попусто ако вие немате лична врска со Бога, ако немате стравопочит кон Бога и не се стремите во светоста Божја со водството од Светиот Дух. И сето ова е предупредување дека не треба да сте млаки, туку да треперите пред Божјото Слово и да го очекувате доаѓањето на Господ Исус Христос. Еден од знаците за доаѓањето на Господ Исус го читаме во Матеј 24 глава 14 стих, вели, и ќе биде проповедано ова евангелие за царството по целиот свет, за сведоштво на сите народи, и тогаш ќе дојде крајот. И јас, браќа и сестри, сакам да ви го кажам следното. Во црквата ќе има поделби. Веќе ги има. Но не на категорија верници теоретичари на заговори и верници кои што се разумни. Ниту во категорија вакцинирани верници и невакцинирани. Туку друга поделба. Поделба која се однесува на оние христијани кои ќе го шират евангелието и оние кои нема да го прават тоа. Вие треба да разберете во која категорија сте. Зошто? Затоа што доаѓаме до многу важно прашање. Чија е одговорноста за ширењето на евангелието? Наша, на сите христијани. Значи, како би го забрзале доаѓањето на Господ Исус Христос? Преку ширењето на евангелието за царството. Во спротивно, го одложуваме.
Во спротивно го одложуваме доаѓањето на Господ. Значи, страдањето во светот го овозможуваме кога сме воздржани и не го шириме Евангелието. Значи, некои христијани ја избираат оваа страна кога молчат и кога се кога наместо да се плашат од Бога, тие се плашат што луѓето ќе помислат за нив. И затоа тие не го шират Евангелието. Си знаат, ама си молчат. И такви христијани има во црквата. Прашите се дали сте вие такви. Затоа што, ако вие сте такви кои што не го ширате Евангелието, вие сте поддржатели на режимот кој што се воспоставува во светот и кој што наметнува страдание на луѓето. Разбирате? Другите христијани се оние кои што ја споделуваат радосната вест, кои што исполнуваат волјата на Отецот, да ја кажат радосната вест со можност луѓето кои што не се спасени да поверуваат во Христос и да се спасат. И тоа му е по волја на Бог Таткото. Таквите верници се оние кои што го забрзуваат доаѓањето на Господ Исус Христос. Значи, во црквата ќе има поделба на оние кои што си се хоби верници или индивидуални верници и не превземаат одговорност да ја исполнат онаа порака што Господ на сите ни ја даде, дека треба да го шириме Евангелието и да правиме ученици, и онакви верници кои што не го прават тоа и кои што го прават тоа, кои што ја шират радосната вест. Е сега, тука гледаме дека црквата ќе биде поделена. Во ова последно време, токму тоа ќе го гледаме. Едни ќе бидат ревностни за тоа да го извршуваат по Божија волја, а други ќе бидат онакви исплашени што луѓето ќе мислат за нив, да не им се случи нешто бидејќи зборуваат за Исус и ќе си молчат. Јас ова што ви го кажувам денес е токму за да вие разберете дека ако сте од оние кои што се срама да го ширате Евангелието и да исполнуваат волјата на Таткото, тогаш вие ниту имате страф од Бога, ниту копнеете да дојде Исус, ниту се движите во светоста на Бога, ниту сте понизни, туку само сте облечени во опаковка христијани, ползувате што е добро од христијанската заедница, ама си уживате и си терате по свое. Вие не смеете да го правите тоа. Многу пати во црквата сме учеле за тоа. Но, ако вие така правите, вие тогаш се залажувате дека вие сте оние што исполнуваат волјата на Бога и дека сте избраните. Избраните се оделени или осветени. Тој збор осветено значи осветени или свети, оделени од светот. Не сте како светот. И затоа не ви интересира светот, туку ви интересира Бог и Божиото. Вие кои што сте избрани, вие се молите на Бога да дојде Неговото царство, да биде Неговата волја. Како што вели во Словото, барајте го царството Божио и Неговата праведност и се друго ќе ви се придодаде. Вие кои што сте избрани, кои што сте повикани во жива релација со Бога, кои што сте посинети, скапо платени преку крвта на Исуса и жртвата Негова на крстот, вие со радост треба да му послужите на Бога и треба да копнеете, а не се бара ништо од вас, освен да кажете кој е вашиот Господ и Спасител, како поверувавте, која е та радосна вест која што е единствена, што нуди и овозможува вечно спасение од вечна смрт, овозможено преку делото на Господ Исус Христос на крстот, кој умре и воскресна на третиот ден и вечен живот ни подари. И умре заради нашите гревови да бидат платени. Ова вие го знаете. Но ако го знаете и не го кажувате, вие правите грев. Во Откровение 19 глава 7 и 8 стих вели: да се радуваме и да се веселиме и да му отдадеме слава, бидејќи дојде свадбата на јагнето и невестата му се приготви. И се даде да се облече во чист и светол висон. А висонот е праведноста на светиите. Значи, да размислиме. Дали ова значи дека свадбата нема да биде додека невестата не се подготви, кое што значи дека
Може би состојбата на црквата влија и на доаѓањето на младоженецот. Всушност, Господ нема ли да дојде ако црквата не е подготвена? Прашањето е. Овде читаме дека таа треба да се подготви, да е облечена со чист и светол висон, кој е праведноста на светиите. Висон или лен. Но што тоа значи? Да е облечена со висонот на праведноста на светиите. Ние сме направени праведни кога поверувавме во Христос, со неговата праведност сме оправдани. Но, праведни дела, праведноста на светиите, значи не станува збор за лична праведност, туку за постапките и праведните дела кои што произлегуваат од нас оправданите. Значи, ние ако сме оправдани преку Христос, не значи дека сме одземени од тоа да вршиме правда. Напротив, ние сме оправданите кои што сме повикани да вршиме Божја правда. Токму тоа го читаме дека тие праведни постапки и дела кои што произлегуваат од оправданите, со тоа невестата ќе биде облечена. Со таква праведност невестата ќе биде подготвена да го дочека, да дојде младоженецот. Е сега, како ние ја облекуваме црквава? Дали нашите постапки се праведни? Дали се движиме во светост? Тоа ќе го правиме, ако пред се ние зборуваме за Божјата праведност, дека совршено е задоволена преку Исусовото дело на крстот. Значи, критериумот за Божјата правда да е задоволена и Божјата светост да е задоволена е преку делото на Неговиот Син што се изврши на крстот. Ние сме повикани да пребиваме во Христос и само преку Него и во Него сме оправдани и осветени. И тоа значи, кога веќе сме направени такви, преку Светиот Дух да продолжиме во патот на светоста и праведноста Божја, кое што е со помош на Светиот Дух, но исто така и со стравот од Бога. Ако имаме страв од Бога, ние ја довршуваме светоста, како што прочитав, ја довршуваме светоста преку што? Ајде да се подсетиме. Довршувајќи ја својата светост во страв пред Бога. Значи, преку стравот од Бога ја довршуваме светоста. И затоа, денеска зборувам дека ние треба да имаме страв од Бога, но тој страв ни помага во светост да сме и исто така, на тој начин, можеме да останеме во исчекување на Господ Исус, вршеки праведни дела за да ја облечеме црквата, да ја подготвиме за средбата со Исус, за грабнувањето. Се разбира дека во сето тоа, ние ќе бидеме највеќе употребени ширејќи радосната вест. Со тоа и го забрзуваме доаѓањето на Господ Исус. Од сето ова, вие треба да разберете дека ако сето ова се живе, кое што го читаме од Словото, тогаш секој христијанин, секој верник, ќе зборува за Христос. Некој зборува на комшиите, на соседите, во физичко присуство на колегите. Некој зборува преку интернет, преку социјални мрежи. Но кога се блокирани нештата во обштеството, кога имаме одредени ситуации, каде што не можеш да имаш физичка средба со некого, тогаш можеш да испртиш пораката за спасение, радосната вест да ја испртиш преку социјални мрежи, можеш да го дадеш твоето сведоштво. Направи нешто! Значи, действувај! Биди инструмент во Божите раце. Не чекај некој да ти рече како што јас во овој случај ти велам. Но јас верувам дека Светиот Дух ти вели сега преку мене. Не за да направиш нешто да се спасиш. Ти си веќе спасен. Не за да добиеш протекција кај Господ. Да направиш нешто како резултат на твојата љубов кон Бога. Како резултат на твојата вера во Бога. Како резултат на твојата припадност кон Бога. Како резултат на тоа дека не си со светов. Како резултат на тоа дека имаш страф од Бога. И дека знаеш дека Божиот гнев ќе биде силен врз оние кои што не поверувале во Господ Исус Христос. Како резултат на сето тоа дека ги сакаш луѓето да се спасат
и дека ја разбираш Божијата волја и татковата волја која што копне децата, луѓето да се спасат, како резултат на тоа откликнуваш со тоа што ја споделуваш радосната вест за Царството Божие. Во Евангелието по Јован можете да си забележите и тоа, во третата глава ќе прочитате, вели, кој верува во Синот има вечен живот, а кој не верува во Синот нема да види живот, но гневот Божји ќе биде врз него. За да поверува некој во Синот Божји, потребно е да ја слушне радосната вест. Ќе ја слушне од мене и ќе ја слушне од оние кои што ревностно служат на Бога и го шират Евангелието. Но дали ќе ја слушне од тебе е прашање. Твој е изборот, но јас сакам да те поттикнам да размислиш. Не треба да жртвуваш нешто за Господ. Не треба ти нешто посебно да правиш. Потребно е да откликнеш. Потребно е да го отвориш своето срце и да послужиш на Бога. Излези од млакоста. Излези. Почни да го славиш Господ. Почни да читаш Слово Божие. Почни да се приближуваш кон Господ. И Бог ќе се приближи кон тебе. Ако живееш млитаво, млако, флегматично, ти не можеш да пројавиш плодност. Сме зборувале за таа млакост. Но потребно е да си плодна прачка и Бог те прави плоден. Но зарем насила ќе те натера кон тоа? Потребно е ти да одлучиш. Сега би сакал секој ден од вас да го повикам во Господова спомен вечера. Вие тоа можете да го направите, сите вие кои што сте крстени преку вода и дух, особено кои што сте пристапиле кон Христос, кои што го разпознавате Христовото тело, можете тоа да го направите. Оно што е важно да сватите е дека зошто Исусовото тело се даде за нас? Исус го скрши своето тело за животот на светот. Кој јаде од неговото тело нема да огладни, и кој пие од неговата крв никогаш нема да ожедни. Неговото тело е вистинска храна, неговата крв е вистинска напивка. И затоа е важно да пристапиме кон тоа со страхопочит и со јасност дека Господ сака ние, не повикува да сме дел од него, сака неговиот живот да го изрази во нас. Зошто ова го зборувам? Затоа што, ако отворите во Евангелие по Јован 6 глава, ќе прочитате во 48 стих, вели, јас сум животодавниот леп. И потоа вели, еве го лебот што слегува од небото за секој да може да јаде од него и да не умре. Потоа вели во 56 стих, кој се храни од моето тело и се напојува од мојата крв, живее во мене и јас во него. Затоа да се помолим и да кажеме, Господи Исусе Христе, јас верувам дека на крстот ти беше распнат и заради моите гревови, заради моите беззаконија ти беше казнет и го зазеде моето место, наместо мене и заради мене ти беше изнаранет и казнет и ти тоа го прими за јас да бидам спасен. Верувам дека ти си Божиот син и дека спасението е само преку тебе. Верувам дека твоето тело го скрши за мене на крстот. Ти благодарам што на твоето тело ги понесе моите болести, што ги зеде врз себе моите болки и што преку твоите рани јас се исцелив. Овој леп го представува твоето тело и јас го примам со вера во твое име Господе Исусе Христе. Го примам и исцелувањето кое што ми го обезбеди преку твоите рани, исцелување и целовитост на целото мое тело. Примам во името на Исус. Господи Исусе Христе, верувам дека на крстот ја пролеја Твојата света крв и за мене. Преку Твојата света крв ме искупи од рацете на ѓаволот. Преку Твојата света крв што ја пролеја, ме очисти, ме освети Господи, ме направи свет како да не сум грешил Господе, ме оддели за Бога. Ме оправда Господе како никогаш да не сум грешил.
И преку Твојата крв ми се простени сите гревови. Ти благодарам, Господе, што моето тело го направи храм на Светиот Дух, искупено, очистено и осветено преку Твојата пролеана крв. И ѓаволот нема место во мене, ниту сила над мене. Ти благодарам, Господе, што Твојата крв зборува во Божиото присуство сега во овој момент, во моја полза. Ти благодарам што со Твојата крв ја исчисти мојата совест од дела што водат во смрт, за да му служам на живиот Бог. Ти благодарам, Господе Исусе Христе, што преку Твојата пролејана крв имам нов завет со Бог Таткото и пристап до светината на светините. И јас сега ја примам оваа чаша на новиот завет во Твојата крв, Господи Исусе Христе, и Ти благодарам што ме ги прости гревовите. Верувам дека умре на крстот, беше погребан, а на третиот ден Бог Таткото те воскресна од мртвите. И мене ме воскресна. И Ти благодарам што ме спаси, што ми даде да поверувам и што го напиша моето име во книгата на животот и што сум спасен по милост Твоја, помирен со Бог Таткото и Твоје дете сум. Фала Ти, Господе Семојкин. Фала Ти, Татко Небесен, во името на Јешуа. Ти благодарам, Господе Исусе Христе, и затоа објавувам. Со Христос сум расмат на крстот и јас веќе не живеам. Туку Христос живее во мене. А живото што сега го живеам во телото, го живеам со верата во единородниот Син Божи, кој што ме возљуби и се предаде себе си за мене. Исто така објавувам. Заради својата милостива благонаклоност, Бог ме прогласи за праведен. Оправданието ми е подарено преку откупот што за моите гревови го плати Исус Христос. Фала Ти, Господи Исусе Христе. Во Твоје име му оддавам слава на Бог Таткото. Слава Ти, Оче, во името на Исуса Христа. Ти благодарам, Господе, се покорувам на Твојата волја. Движи ме, Свети Душе, во светост и праведноста Божја со страхопочитком Бога. Слава Ти, Господе. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Алелуја. Слава на Бога. Одавајте му слава на Бога со радост и со благодарност и бидете секогаш бидете отворени за Тој да ве води по неговиот пат. Бидете кротки, бидете понизни, бидете овчички, бидејќи тој е нашиот пастир. Ние сме веќе спасени, веќе сме негови, знаеме дека сме запечатени со Духот Свети за денот на избавувањето. Ова кое што денеска ви го споделив е за ваша изградба. Ви споделувам нешто за да ве надогради и да ве потикне, да откликнете кон Бога во соработка за сето она кое што Бог сака да го направи за нас. Односно, да, за сето она кое што Бог сака да го реализира за сите луѓе, за да се спасат сите луѓе. И ние имаме дел во неговиот спасителен план за човештвото. А тој дел го исполнуваме кога ја споделуваме радосната вест, кога сме израз на неговата љубов, кога сме рефлексија на Христовиот карактер, кога ја исполнуваме волјата на Отецот, како што прочитав и како што денеска еве обработивме, но се разбира на крајот, секој го прави својот избор. Верувам дека вие го правите вашиот избор секој ден да му служите на Христос и да ја исполнувате волјата на Отецот и сето тоа да биде за слава Негова. Јас ве поздравувам, ве благословувам во името на Господ Исус Христос со мир Божји, да имате копнеж за интимна релација со Бога, да сте жедни за Словото и да живеете со страхопочит кон Бога во светоста, праведноста Божја и со водството од Светиот Дух. Шалом од убавата Преспа. Ви посакувам убава вечер.